Здраво, дечки, добро дојдовте назад на мојот YouTube канал. Моментално сме во кола, возиме на кај центар и ве носам позади камерите. Сакам да го дознаете процесот на креирање на една Instagram фотографија. Денес со сликањето. Имав по план да сликам две комбинации, ама касно стигнав на во Пирен и успеав само да сликам со една. Сега сум закопчена зашто смрзам. Леле, можат ми затече. Утре! Утре ќе продолжам да сликам и ќе ви снимам од центру Љубљане. Кото не знам дали да го диплом или да го... Ај. Мене ми е таму само да не е сенка. Како и секоја друга работа, така и ова, воопшто не е лесно да се креира една таква фотографија, потребно е време, енергија, труд. Еве на пример, синоќа седевме до 5 сабајле, монтиравме, монтираше видео. Јас давав сугестии, сабајле станав во 9, се шминкав. Слободно време за слика имаме само за викенд, затоа што он ми ги прави фотографиите. А од понеделник до петок година работа, така да сум ограничена со време. Мислам дека овој влог ќе ви биде интересен. Одиме на кај центар, ви кажав, и се гледаме за кратко. Денес кај ќе се снимам со две комбинации, затоа што луѓе не можам повише, многу ме боли ногата, ако се изморам толку многу. Првата комбинација ви ја покажав, втората е во кесето и таа ви ја покажав, ама после ќе ви ја покажам повеќе. Сега се паркиравме блиску до местото каде што ќе сликаме, па се гледаме таму. Комбинација 1 успешно завршена, место е топ. Сега одиме следно, кај е следно? Сега одиме со присоблечам. Ми ја видите другата комбинација, па после бараме локација. Добро дојдовте во мојата гардероба. Чувствувајте се пријатно. Доле магично ја носам втората комбинација. Така.
Кирил отиде да, да провери дали е добро местото за сликање, затоа што ја стварно не можам многу да пешачам. Гледаме колку што е можно поблиско да ја паркираме колата до местото каде што ќе се сликам. И еве ми е комбинацијата што е. Но ми е јако кога се комбинирам патика со сако, посебно оверсайз сако и спортско, кога го комбинирам со нешто класично ми е тоа е тоа. Тоа сум јас. Ја мислам тука застанам и разолова зграда да се гледа. А ти тука да стои. А? Ај пробе. А, ме ладно. Тоа беше сезонно видео, смрзнав, требаше малку по-зимски да ми бидат комбинациите, ама пустото нови ми беа работите, сега да се ги искористам. И тоа е тоа, се гледамо следниот влог, не забравајте да кликнете subscribe и да ми пишете у коментар дали ви се свиѓа ова видео или предложите ми што да снимам следно, ме можам да мрдам да ви забавам. Сакање!